отварање на киното Иван Мазов Климе, сега како свечено отварање имаше многу рапери и сега ни како хардкорци, хаотични хардкорци, отвориме еве како нов правец во нашиот град Кавадарци. Дали имате ваши песни? Па се трудиме да направиме наши песни, така да не знам доколку ќе не прифане народот, како што свиреме кај во Арт Себастијан, дојдија многу народ, јас се гордеам со тоа, еве, поздрав до сите тие што дојдија да не слушнат, али мислам дека беше многу океј од таа страна тие што дојдија да не слушат и ги сакам сите тие што дојдија. Какви песни имате на репертоар кога свирите? Па, ете, мислам дека кажав во претходното прашање, хаотичен металкор, еве, да не објаснуваме, хардкор. Кои се вашите планови за во иднина? Па, нашите планови за во иднина се оптимистички, еве, да се држиме на хардкорот, тоест металот и хаотичниот хардкор метал. Планираме да направиме, еве, имаме две-три песни, се трудиме да направиме и доколку ќе не прифане публиката или фановите наши, чао лејди, особено од женскиот пол, и се трудиме да бидеме како што треба за во иднина на оптимистички начин. Кога сме кај женскиот пол, дали има женска? Леле, Тање, искрено би ти кажал, се обидувам да си фанам женска, има многу фанатики, да ги речеме фанови, симпатии. Симпатии, симпатизерки, али и јас имам некои симпатии. Две кукли до мене, зошто да не кажам женска да не би си фанал, али сега сум 24 години и сакам малце да се поослободам, да се поотпуштам малце, пошто за 27-8 години планирам се жена. Тоа за 2-3 години да имам, вака сакам, обожавам се, леле, се читај. Да се дружам и се да биде под контрола на закон, нели? Зошто те викат Јакан? Е, воа е многу интересно прашање. Абе, на сабајле че станам, мама и викам, свари ми уште одврче кафе, она ми ставила сутлијач, ја и викам, пали ориз, пали ориз. И сие висите напнале, Јапан, Јапан, сум имал вакви очи. Еве, да не ве лажам, да тај затримам. Еве. Дали вилишам на Јапан? Каде се движиш навечер? Па, каде што сакат да ме најдат сите, јас сум секаде. Во меѓу младите, претежно. Со старите многу не. Да му се заблагодариме на Јапанот за гостувањето во нашата емисија. А тоа беше се за овој прилог и од нашиот гостин. Продолжете да не следите.